Може, продолжете. А mundet? Не сум сретнал сѐ уште никој кој што се плаши од јазикот на другиот. Нешто мене не ми смета воопшто македонскиот јазик да биде службен јазик и во Албанија и во Грција, туку не ми смета ниту да биде службен јазик и во Канада. Меѓутоа, воопшто не ми е јасно како е можно да нашите колеги, пратеници во овој парламентарен состав да се плашат од албанскиот јазик. Почитувани, ние имаме полно примери во светот за тоа како се официјализирани јазиците и на заедници кои што се многу помалку на број отколку што се Албанците во Македонија. Како пример е Косово, каде што се само 5% Срби, или пак примерот на Финска, каде што и шведскиот е службен јазик, а да не говорам за други примери кои што имаат поинакво државно уредување. Јас ве молам најпријателски, најдобронамерно да бидете внимателни во однос на квалификациите што ги давате за албанскиот јазик, затоа што со официјализацијата на албанскиот јазик ќе се реши еден проблем во Македонија, а ова ќе помогне и за развојот на државата и никој нема да губи ништо. Додека пак тие што сакаат да се закануваат со официјализацијата на албанскиот јазик, ќе им кажам кратко и албански: нема да може да се оформи ниту една влада која што ја посакува Беса таму, а не прифаќа официјализација на албанскиот јазик. Вие можете ДУИ да го земете како што сте го земале честопати, меѓутоа никогаш немој да имате илузии дека ќе дојде и Беса во владата со некој кој што има таков пристап за албанскиот јазик. Благодарам.